Кафето и прашокот нов луксуз за граѓаните во Штип. Некогаш мирисот на топло кафе и чиста облека беше знак за мирно утро. Денес, според граѓаните, потсетник колку поскапел животот. На терен тие се едногласни дека не штедат само пари, туку и моменти, бидејќи кафе се пие кога има, а перење се планира еднаш во седмицата. Па и скапо е, овие по 200 грама беше 90, а сега е 170. Има и 200, зависи од кафето. Скапо е, многу е покачено, јас стално пием кафе. Е, како не, веќе е луксуз, дечко, секој не може да пие кафе у денешно време. Скапо ли е? Скапо. Како не е скапо? 200 грама, 200 денари. Нема, кафе ќе пиеме. Едно време кога одеме на гости, кафето беше едно внимание, нели, едно кафенце, сега ќе се питаш 200 денари, 200 грама, дали ќе однесеш. Ама јас сега ќе купам кафе. Скапо е, скапо. Како не е скапо? Скапо е. Не може да се каже скапо ли е, нели, сек на овај стандард не се знае што се работи. Викат намаление, ово, оној, премиер, а ништо нема намаление. Се е скапо, нема ништо ефтино. Ние си знаеме, секој знае за себе. Ако си штедеш, бате, ќе имаш. Ако не штедеш, ништо, ако се расфрлаш по кафани, по казината, оди у казиното, игра комар, дојде кај мене, просто нитка, дај ми 1000 динари, нема што да јадам. Абе, жета банка не дам. Зашо не штедеш? Жена му работи, не работи. Но не само кафето е луксуз во денешницата. Анкетираните додаваат дека цените се драстично повисоки од претходно. Велат тешко со минималните примања. Не, се е поскапо. Прашокот за прање. Од 300 и кусур на 820, 830. Па се, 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 значи не знам што да издвоам дека не е скапо. Тоа е. Би толку се јав што имам 25-6 илјадарки пензија, а сам сам. И не може да каже ништо, али народ што има фамилија, тешко се одржава многу. Скупо е многу у пазарот, пипер 80 денара, 120. Во согласност со ситуацијата, граѓаните додаваат дека во моментот само кафето чини од 170 до 200 денари. Дополнително поскапување забележале дека има и на месото и на млечните производи.